Денес е вели четврток и посебно е утрото почнува пред зори. Секоја домајчинка станува и ги вапцува првото јајце за пред икона, другите двете за имото и за Господ. Се вапцува трите јајца и се клават на наспроти прозорец на црвена подлога, сито и тајнирче. Утрото, дечината кој ќе стане, веќе јајцата се вапцани и се радуваат околу јајцата и ние на децата му велиме здраво, живо, бело, дебело, здраво, живо, бело, дебело. А вечерта ги капиме со водата кај што го капиме, го клаваме јајцето да стои. Овие денови се тешки денови. Вечервава се по пречувува Христос, утре вечер е погребение, а сабота Христос воскреснува. Вечерта одиме, Христос се врти околу црква три пати и во 12 саатот се вели Христос воскресе и тогаш сите носиме јајца и се кршиме. Посебните адети за прилеп се, например, и за големите, ама најповеќе за малите. Тие најповеќе се радува да му се купи облека, да се купи се што сакаат. Например, сабајле станува бабо сакам патики. И тоа што ќе посака да му купиме на малите. И ние големите, и ние сакаме. Зошто да не? Сдруженијето Преродба традиционално и оваа година го чествува големиот христијански празник Великден. Ние како целна група сме повозрастни и ја пренесуваме традицијата на помладите генерации. Можам да констатирам дека младите се помалку знаат за традицијата која нас на возрастните многу ни значи. Па затоа се трудиме во овие празници, пред се во великденските празници, кога значењето на христијанството е големо, сакаме да се зачува традицијата. Сакаме да пренесиме, меѓутоа колку тоа ќе успееме, останува на младите. Наша е заложбата да продолжиме и понатака, дури не има нас како генерација, за да пренесуваме понатака и со надеж дека и младите, барем дел од оваа традиција, ќе ја продолжат понатака.